Довечер, второ издание на Дневникот на Канал Плус. Следи кратка најава за дел од настаните. Штипската населба Чардаклија конечно ќе добие асфалтирани улици. Ќе се реши голем проблем, велат жителите. Се намалуваат казните за компаниите. Собранието изгласа измени на три закони. Санкциите ќе се нивелираат согласно со економската моќ на субјектите. Црвен крст и Дом на млади Штип подготвуваат голема летна крводарителска акција со музички хепенинг. Летото е период на можен недостиг на крвни залихи во болниците. Собранието на Македонија даде зелено светло за измена на три закони, од кои бенефит ќе имаат и граѓаните и стопанските субјекти. Со измените на законите за прекршоци, за општа управна и за парична постапка, ќе се намалат казните за компаниите и ќе се подобрат условите за работа, оцени Сојузот на стопански комори. Санкциите ќе се нивелираат согласно со економската моќ на субјектите. Собранието на Република Македонија на вчерашната седница усвои три значајни измени на закони со кои во голема мерка им се олеснува работењето на стопанските субјекти. Индиректно, бенефит од овие закони ќе имаат и граѓаните. Всушност беа изгласани следните закони или нивни измени: Законот за прекршоци, Законот за општа управна постапка и Законот за парнична постапка. Овие закони, како што нагласи Илија Димовски, координатор на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, се донесени врз база на длабоки и сериозни консултации со стопанските комори, занаетчиските здруженија и сопствениците на мали и средни претпријатија. Првиот критериум е вкупниот приход во претходната фискална година. Овој критериум ќе влијае на изрекување на санкцијата, почнувајќи од минимални 10% за фирмите кои оствариле приход до максимални 500.000 денари, па се до 70% за фирми кои остваруваат приход од над 100 милиони денари. Вториот критериум е просечниот број на вработени врз основа на кој ќе се изрекува санкција во висина од 5% за фирми кои имаат максимум девет вработени, а такви се над 60.000 од вкупно 70.659 фирми или над 85% од вкупниот број на фирми во Република Македонија. Поконкретно и поедноставено, примената на овие закони во праксата би изгледала вака. Глоба во иста висина како досегашната ќе плаќаат само фирмите кои имаат над 250 вработени, а се 0,3% од вкупниот број на фирмите во Македонија, и имаат годишен приход од најмалку 100 милиони денари. Сите други фирми ќе имаат далеку помали глоби. Значи, ја повторам, глоба во иста висина како досега ќе плаќаат само фирмите кои што имаат над 250 вработени и над 100 милиони денари вкупен приход. Пример два. Овој пример пак е најповолниот. Ако фирмата на која е изречена глоба има до девет вработени и остварила приход од најмногу 500.000 денари, а претходно не била санкционирана, ќе плати само 15% од сумата која претходно пред донесување на овој закон требало да ја плати. Односно, ако пред три дена била санкционирана ваква фирма со глоба во висина од 500 евра, со примена на овој закон, кој вчера го изгласавме, таа глоба ќе биде само 75 евра. Собранието на Република Македонија вчера изгласа три закони со огромно значење за фирмите и граѓаните. Собранието во иднина ќе има голема обврска за усогласување на многу материјални закони со овие три закони, но ние сме спремни да ја исполниме таа обврска, заклучи Димовски. А при денешната посета на Сојузот на стопанските комори на Македонија, вицепремиерот и министер за финансии Зоран Ставревски соопшти дека предлог измените на законот за ДДВ се во собраниска процедура, а се очекува да бидат изгласани до крајот на месецот. Со нив владата излегува во пресрет на барањето на градежната комора со цел да се поттикне понатамошната изградба на становите. Владата имаше слух за тоа барање Дадовме предлог за 3 години, значи до крајот на 2018 година, изградбата на становите и првиот промет на становите да биде со повластена даночна стапка од 5%, што ќе овозможи и понатака да градежна експанзија во делот на стамбената изградба и ќе ја одржи ниската цена на становите, односно цената на становите која што со поддршка на оваа мерка на владата ќе може да биде пониска отколку што би била ако имаме данок од 18%. Од денеска е објавен новиот оглас за обука на невработени лица за побарувани занимања на пазарот на труд, кој Министерството за труд и социјална политика го објавува во соработка со Агенцијата за вработување. Објавен е новиот оглас за обука за невработените лица. Сите заинтересирани невработени лица можат да се пријават за да одат на обуки за побарувани занимања на пазарот на труд. По овој оглас, 220 невработени лица ќе одат на обука за професија која е дефицитарна, а поголем дел од нив ќе бидат и вработени. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов соопшти дека невработените лица преку оваа мерка можат да стекнат работно искуство, да се обучат на механизацијата и машините во приватните компании за занимањата и вештините кои се побарувани на пазарот на труд и со тоа да се зголемат нивните способности. Компаниите кои што учествуваат, практично и приватните провајдери кои што учествуваат во реализација на обуката ќе добијат по до максимум 30.000 денари за обучено лице, додека пак невработените лица кои што ќе ја посетуваат обуката месечно ќе добиваат по околу 6200 денари во траење од 4 месеци. Министерството за труд и социјална политика овој проект го реализира заедно со Агенцијата за вработување на Република Македонија. Од агенцијата велат дека се прават анализи кои професии најмногу се бараат на пазарот на труд, кои што во иднина ќе просперираат. Образованието долги години произведуваше кадар кој што не е соодветен на пазарот на труд, така преку едни кратки обуки се обидуваме во пократко време да ги пуштиме на пазарот како вработени лица. Заварувачи, молери, негователи за помош на стари лица, електричари, сметководители, графичари се само дел од професиите кои се многу барани на пазарот, а за кои нема доволно обучени лица за да се вработат во приватните компании. Инаку досега, од кога се реализира оваа мерка, учествувале 970 невработени лица, а 436 се стекнале со работно место. Над 1000 крвни единици подарија беровчани во редовната крводарителска акција. Во акцијата се вклучи и градоначалникот Драги Наџински. Берово е една од општините каде масовно се дарува драгоцената течност. Општинската организација на Црвен крст од Берово во соработка со Институтот за трансфузиологија од Штип во просториите на општинската зграда на општината Берово организираа крводарителска акција како дел од редовните програмски активности на Црвениот крст на Република Македонија. Општина Берово важи за една од општините во кои редовно се организираат крводарителски акции во соработка на Општинската организација на Црвен крст со републичките заводи за трансфузиологија, во кои целта е да се поттикне чувството за хуманост кај граѓаните, кои се помасовно излегуваат и даваат допринос со зголемен број на крвни единици, се со цел да се спаси животот на оние граѓани на кои што им е потребно. Своја поддршка во акцијата даде и градоначалникот на општина Берово Драги Наџински, како редовен поддржувач на овие акции кои што се организираат во Берово. Инаку во текот на акцијата на Општинската организација на Црвен крст од Берово беа собрани повеќе од 100 крвни единици, со што се потврди дека беровчани се доста хумани луѓе, затоа што на секоја последователна крводарителска акција расте бројот на хуманите луѓе кои несебично ја даруваат сопствената крв, која и тоа како ќе биде добре дојдена за оние на кои што навистина им е потребна. Општинскиот Црвен крст од Кочани имаше едукативна средба со жителите во објектот Стара касарна. Целта е ромите да се едуцираат како да го заштитат своето здравје на овие високи температури и во субстандардните услови во кои живеат. Општинската организација на Црвен крст од Кочани заедно со Центарот за информирање и ромските здруженија реализираа проект за помош на лицата од социјално загрозена категорија кои живеат во Стара касарна во Кочани, каде поголемиот дел од семејствата се од ромска националност кои живеат во доста тешки услови. Од таа причина претставници од Општинската организација на Црвен крст и од ромските здруженија ги информираа лицата кои стануваат овде за нивните права, вклучувајќи ја здравствената заштита. Се работи за здравство. Во случајот ќе зборуваме за заразните болести, како да се заштитиме, имајќи во предвид дека условите во кои тие живеат се со висок ризик за вакви заразни заболувања, па преку овие информации сепак да знаат како да се запазат од едно такво заболување, ако веќе дојде, како да постапат, да се лекуваат и така. Објектот е пред целосно распаѓање. Условите за лична хигиена се на ниско ниво, што може да биде причина за нарушување на нивното здравје, особено на здравјето на децата. Овде луѓето се заинтересирани, тие секако дека сакаат да им се подобрат и условите за живот, меѓутоа во ситуацијата кога не сме во можност тоа да го сториме, барем да ги информираме за да знаат во вакви услови како да се однесуваат. Ваквите активности се од големо значење за овие семејства поради нивниот економски и социјален статус. Инаку, проектот е финансиски поддржан од Германско друштво за интернационална соработка. Општина Штип продолжува со активности за асфалтирање на улици во градот. По подготовката на улица Лески во населба Баби, која се очекува да започне да се асфалтира во вторник, од денес почнуваат подготвителни активности за асфалтирање на улица Рибник, која води од бањата Кежовица до градските гробишта и на улиците во приградската населба Чардаклија во вредност од 4,6 милиони денари. Општина Штип интензивно работи на асфалтирање на улиците во Штип и околните места, каде во моментот работи на четири сообраќајници. Од денес започнуваат подготвителните активности за асфалтирање на улицата Рибник, која води од бања Кежовица до градските гробишта и на улиците во приградската населба Чардаклија. Вчера заврши тендерот за улицата Рибник, која што се наоѓа на потегот од бањата Кежовица, вклучително со големиот паркинг, па се до градските гробишта, односно до излезот на регионалниот пат. Вредноста на проектот е 1,9 милиони денари, а ќе се асфалтираат и улиците во Чардаклија, за што се издвоени 4,6 милиони денари, каде што исто така течат подготвителни активности. Жителите во Чардаклија после 50 години ќе добијат асфалтирани улици. Задоволни се од локалната власт и градоначалникот Илчо Захариев. Ова е од големо значење, бидејќи до сега ја откако памтам, за мене 50 и неколку години, во Чардаклија нема еден сантим асфалт. Сега со ова ќе се подобрат условите за живот. Нема да се гази зимно време кал, бидејќи знаеме каква е ситуацијата зимовска, кал, вода. Дечињата на школа ќе одат безбедно, така да кажеме, нема да газат по калта, нема да си доаѓат да одат на школа мокри, каливи и дома исто враќање така. Сум 54 години, до сега нема ништо у селото ставено, едно сантим асфалт. Доаѓале са гарнитури, градоначалници, друго, трето, сега благодарение на оваа локална самоуправа и на градоначалник Илчо Захариев со големо залагање ќе добиеме конечно да се асфалтираат улиците. Асфалтирањето на улицата Лески во населба Баби пак ќе започне во вторник. Годините не беа пречка за почитувачите на македонската историја да се искачат на надморска височина од 1500 метри на Лисец и достојно да ја одбележат годишнината од формирањето на Четвртата македонска бригада. Историјата и почитувањето на пресудните моменти кои го граделе развојот на државата останаа во меморијата само на возрасните генерации, кои вчера и на плус 40 степени се искачеа до највисоката точка на Плачковица, достојно да ја одбележат годишнината од формирањето на Четвртата македонска бригада. Десетина дена пред одржувањето на нашето заседание македонско на Асно, овде на Лисец, на Плачковица, кај што, како да речем, небото и планината се заедно, е формирана една бригада, се разбира, со одлука на раководството. За мене тоа е една многу мудра одлука, затоа што на Асном требале да се донесуваат решенија за просторот, односно за разграничувањето на нашата шотку формирана држава, односно држава која треба да ја формираме. Значи, улогата на бригадата е многу струка. Осврт кон значењето на овие историски моменти даде и организаторот Тодор Димитров, кој сликовито со карта го опиша и раскажа патот на борците, но и борбите со бугарскиот окупатор токму на ова место под врвот на Лисец, кои беа и битни геостратешки позиции во времето на СФРЈ. Одбележувањето на овој историски датум го удостои еден од живите сведоци и учесник, заменик политички комесар на бригадата Раде Гогов Црноречки. Пред неколку години со генералот Стефан на армијата што беше, дојдовме со хеликоптер од Струмица овде. Слегнавме овде. И кога он го виде ова, Па вика: „Гого, не сте могли да најдете боле место него ово?“ Историскиот датум беше добар повод борците од Виница, Кочани, Штип, Скопје да остварат и несекојдневна дружба на надморска височина од 1500 метри и да остварат еден незаборавен пикник во идилата која ја нуди Лисец и Плачковица. Летниот период образовните институции најчесто ги користат за реконструкција или уредување на просториите. Таков е и случајот со детската градинка Вера Циривири Трена во Штип. Ќе се обновува инвентарот, а ќе се реализира и планот за оспособување на просторија за часови по физичко воспитување. Со оглед на тоа што е намален бројот на децата во текот на летото, во детската градинка Вера Циривири Трена во Штип, градежните активности се приоритет, со што се подобруваат просторно-хигиенските услови за наредната учебна година. Она што е предвидено за наредниот период е обелување на дел од просториите во клоновите за кои раководството е на мислење дека има потреба, а ќе следува и обновување на инвентарот. Истовремено со ентериерот ќе се уредува и екстериерот на централната градинка. А оваа година, значи, веќе е распишан тендерот за пренамена на тераса во спортска сала и за некаде за недела до две ќе почнеме со овие градежни активности. Исто така, бидејќи згрижуваме дечиња, значи инвентарот во градинката се амортизира и од таа причина, значи, ќе распишеме тендер, во тек изготвување на техничка спецификација за набавка на столчиња, масички, креветчиња, душечиња, се со цел, значи, да ги подобриме условите во градинката. Спомнатата тераса ќе биде проширена, покриена, ќе се постават ПВЦ прозорци, со што во новата просторија ќе има идеални услови за реализирање на часовите за физичка култура, нешто кое досега недостасуваше. Она што е од големо значење и е најсензибилно е исхраната во градинката, посебно во летниот период. Со цел децата да добиваат квалитетни оброци, храната се подготвува според ХАСАП стандардите, според кои е изготвено и соодветно мени. Значи, во нашата градинка имаме една централна и три прифатни кујни. Храната ја подготвуваме во централната кујна и овде си има лица вработени, стручни, кои што внимаваат, еве, во летниот период, значи, за чување на храната, начинот на приготвување на храната и досега, значи, немаме случаи за расипана храна или труење на дечињата од храна. Инаку, храната, како што кажав, ја подготвуваме во централната кујна и ја дистрибуираме во соодветни садови до прифатните кујни. Летниот период е карактеристичен по тоа што се намалува бројот на корисници на услугите на детската градинка, и тоа според Коцев, засега само 300 дечиња се евидентирани, а додава дека веќе од 1 август и овој број ќе се намали. Од 1 септември се очекува сите 620 деца да се вратат во занималните во сите клонови на детската градинка Вера Циривири Трена. За околу еден час во Пробиштип почнува Пробиштип Самер Фестивал. На второто издание на фестивалот на пивото, скарата и добрата музика, вечерва настап имаат Трио Гранде, Анета Наковска и Денка. Минатата година ова летно случување беше настан на годината, а годинава општината се потруди да ги задоволи дури и најприбирливите вкусови. Во последните два дена, две деца, едно од Швајцарија, а друго од Словачка, починале од високите температури, откако нивните родители ги заборавиле во вжештен автомобил. Во Словачка, двегодишното девојче починало во паркираниот автомобил, откако семејството, наместо да ја однесе во градинка, ја заборавиле на седиште. Второто девојче починало во град во Швајцарија, откако мајката го оставила детето само во автомобил. Велика Британија мора да остане во Европската Унија за да продолжи да влијае на светската сцена, изјави американскиот претседател Барак Обама. Претседателот на САД исто така истакна дека Европската Унија го прави светот побезбеден и попросперитетен. Кина ќе гради две нуклеарни електрани во Иран, односно во земјата ќе почне изградба на четири нуклеарни електрани во следните 2 до 3 години истовремено. Кина двете нови електрани ќе ги гради во крајбрежната зона Макран на југот на Иран. Предвидено е во градежните работи да учествуваат над 20.000 работници и инженери. Во Турција за време на полициска операција во 13 провинции се уапсени 251 учесник во различни терористички групи, вклучувајќи ја Исламска држава. Лицата се нејзини членови и на Курдската работничка партија, како и сродни организации. Одлуката за операцијата беше донесена откако џихадистите од Исламска држава бомбардираа од сириска територија турски војници во провинцијата Килис. Полицијата на хрватскиот остров Корчула денес уапсила 24-годишна жена под сомнение за намерно подметнување неколку пожари на островот. Полицијата тврди дека на 21 јули пироманката запалила нискостеблеста шума и трева на две места покрај патот, а потоа предизвикала пожари во складиштето на еден од рестораните на островот. Следниот ден таа одново запалила сува трева и нискостеблеста шума, што довело до голем пожар. Женската младенска репрезентација на Македонија имаше победнички старт на Европското првенство за ракометарки до 19 години, кое до 2 август се одржува во Валенсија, Шпанија. Избраничките на Симе Симоновски на отварањето беа подобри од селекцијата на Литванија со 31 спрема 27. Најпрецизна беше Сара Ристовска со осум погодоци, додека еден помалку даде Наташа Нолевска. Денес од 21 часот во рамките на второто коло ќе играме со Германија, која на стартот на шампионатот загуби убедливо од Русија со резултат 26 спрема 18. Заврши Дневникот, ви благодарам на вниманието и ви посакувам пријатна вечер.